Владината служба за општи и заеднички работи изградила и оградила улица на диво. Инспектор издал решение за отстранување, но Сѐ уште немаме никаков одговор. Поминати се два и пол месеца од тогаш. Каква порака испраќате до граѓаните со ова, како институција која што не го почитува законот? Прво, не е точно, прво, не е точно дека не го почитуваме законот. Јас на почетокот ви напоменав и немојте да ги вадиме зборовите од контекст. Го спомнуваме Антони Пешев од 1992 година како главен пример за политички одговорен политичар, и потоа имаме една пустина. Како да профункционира институтот политичка одговорност? За бугарската теза дека македонскиот народ и јазик се вештачка творба. Езиковия и националния инженеринг не са обидни термини. Ами българската национална идентичност нима сме я обрали от крушата или сме я изкопали от земята, че тя също е плод на планиране от страна на културни и политически лидери. Интервју со историчарот од Софија Димитар Атанасов. Заздравувањето од последиците кои што беа створени од злоупотребата на тајните служби, на кои бевме сведоци, ќе трае уште некој период. Зошто неформалниот граѓански надзор над безбедносно-разузнавачката заедница речиси и да не постои?